Подобрување на стандардот на социјално загрозени семејства со средства обезбедени преку проектни активности. Црвениот крст во Гостивар заедно со гостиварските гимназијалци подготвуваат турнебесна драмска претстава. Ова е дел од проектите организирани во изминативе шест месеци. Врши обука на овие млади, каде што преку игра и дружење учат за хуманоста, за помагањето на оние што им е потребно. Младите организира, реализира седум микропроекти. Инструменти за собирање на средства беа хуманитарни забави, организирање на хуманитарни драми, исто така младите собира и доброволни прилози од граѓаните во градот, дали во парични средства, дали во натура. И на крајот од овие седум микропроекти беа помогнати на седум социјално загрозени семејства од градот. Претставата „Матуранти“ ја прикажува подготовката на учениците за завршниот испит, но се соочуваат со голем број проблеми. Се наближува матурата, но во исто време се игра и Лигата на шампиони во фудбал, па и самите не знаат што им е поважно во тој момент. Виолса Бафтиу Зилбеари е режисерот на оваа комедија. Очекува проектот да биде успешен, а гостиварци со своето присуство на премиерата да помогнат на едно семејство. Со парите што ќе се соберат и ако е цената на една карта 50 денари, многу ефтина карта да речеме, со тие пари да се соберат и за да им помогнеме на тие што стварно најмногу им требаат нашата помош. Веќе е најдено едно семејство и ние мислиме понатаму да работиме уште многу повеќе проекти за да им помогнеме на сите граѓани тука што стварно имаат потреба од нас. Ова е една многу убава комедија, многу лесна комедија што ја разбираат сите, има многу интересни случки. Претставата започнува со телевизиски прилог, каде матурантите одговараат на новинарското прашање што после матурата. Со многу задоволство примивме да соработуваме со нив. Значи, бевме многу кратки, едно кратко интервју со нив, што понатаму тие ќе продолжат и сакаат да продолжат за нивната судбина, да кажеме. Премиерата на претставата „Матуранти“ е во петок. Планирани се две предпремиери, за најмладите е во 11:30 часот, а за средните училишта во 18 часот, додека премиерата е закажана за во 20 часот.